Вечерва ќе биде првиот дел за духот на Језавела, затоа што завршивме со духот на Ахав, иако и тука и тој се испреплетува нормално. Но ќе се насочиме на Језавела, или Джезабел, како рече Јани денес, или Изабела, или Бела, на Галено. Да, може би требаше Обела Чао да ја пееме. Не, таа е партизанска. Не оди. Добро. Што рековме за Ахав? Пасивен, толерантен. А Језавела доминантна, заводлива и има контрола. И сака да има контрола. А Илија е исполнет со дух, со поинаков дух, значи од нив двајцата, со светиот дух, и кој што безпоштедно и безстрашно гледаме во целата историја, им се спротиставува на овие два духа, на духот на Ахав и на духот на Језавела, кој што наистина сториле многу, многу зло во Израел. Е, само се подсетиме на некои стихови. Прва Цареви 21-25, мислам дека не го цитиравме до сега овој стих, Прва Цареви 21-25, иако ја не ни цитирав до сега многу, ама ќе имаме прилика, затоа што горе-долу ги знаеме овие настани. Прва Цареви 21-25, вели, навистина никој не се, внимавајте сега на речникот, навистина никој не се продаде така, како Ахав, за да прави што е зло во Господовите очи, зашто го заведуваше неговата жена Језавела. Си ја продаде душата на ѓаволот. Сме го слушнале тој израз многу пати. А жена му го заведуваше на тој пат. Денеска се спомна, да, Фени, како може да кажеме Фени? Да, ма, за неа Феничанка? Да, така некој му дојде, да. Добро, тоа е за жената во, да, за Језавела, зборуваме, за тоа што, да. Прва Цареви 16 глава, и тука да прочитаме дел од стиховите. Прва Цареви 16, 29 до 33. Ахав, синот Амриев, стана израелски цар во 38-та година на Асиното царување со Јудеја и владееше 22 години над Израел во Самарија. Ахав, синот Амриев, 30 стих, правил во Господовите очи повеќе лошо од сите своји предходници. И му беше малку што одеше по гревовите на Јеровоам, синот Наватов, туку уште се ожени со Језавела, или во превод, ако е ова точно, како што може да утврдам, или не знам дали ова како израз може да се искористи, обезмажена или без маш. И баш така делувала како да нема маш, едноставно, тотално независна. Керката на Ет Вала, или Ет Ваал, стамиот, самото име кажува, или во превод Со Ваал, кој што нели бил Сидонски цар или Феникиски цар, а и свештеник на Ваал, и почна да му служи на Ваала и да му се кланја. Подигна жртвеник во Вааловиот храм, што беше го беше ги изградил во Самарија, и уште и Ахав подигне и Ашера, значи Ваал било машкото божество, а Ашера била богинјата, женското божество, и направи и други злодела, и го налути Господи Израелевиот Бог повеќе од сите Израелеви цареви што беа пред него. Повеќе, вели, од сите. Страшно зло. Заради влијанието што го имала Језавела над Ахав. Или како што рековме уште на самиот почеток, кога почнавме да зборуваме во оваа серија, колку што сте потолерантни, толку повеќе ќе доминира другиот. И во првото размислување, мислам, беше спомнав и сега пак ќе напомнам дека во целост, тоа ќе се осведочим и вечерва и, ако даде Господ живот и здрави, следната сабота, ќе видиме дека многу е потешко Језавелиниот дух да се победи. Зошто? Затоа што, како што кажавме, во суштина таа сака да
има контрола, целостна контрола, сака да е авторитет, а християнството, што значи, е да бидеш под авторитет, под контрола. Не да контролираш, туку да дозволиш духот да те контролира, не да доминираш, туку да се подчиниш. Дела 5.32, што ни вели? Ние сме сведоци за тоа и Светиот Дух, кога Бог им го даде на оние кои што му се покоруваат. Не може Светиот Дух насила да влегува во нас и да го контролира нашиот живот, ако ние не му дозволиме. Че ние треба да биме понизни и да дозволиме, да му се покориме, едноставно да. Тој владее со нашиот живот. И го спомнавме укорот до црквата во Тиатир, во Откровение. Рековме, тоа одговара на мрачниот среден век, кој доминирал во тој период. Која е завела? Папството, католичката црква. И тоа каква доминација. И тоа какви злосторства, какво идолопоклонство, какво блудство. Тоа е таа црквата блудница од Откровение 17 глава. Што гледаме во Откровение 17 глава? Жена, која што прави? Јава на црвен звер. Што алудира тоа? Го контролира зверот. Црквата ја контролира државата. Во тој случај, меѓутоа, овде кога ги имаме како ликови, Језавела како жена го контролира Ахав. И облечена во пурпурно, во црвено, четвртиот стих од Откровение 17 глава, украсена со злато, со скапоцени камени, со бисери, држајќи во својата рака златна чаша полна со гнасоти и нечистоти од незиното блудство. На челото пак и беше напишено име Тајна, големиот Вавилон, мајка на блудниците и на земјите гнасотии. Сличен речник имаме во Откровение 2 глава, значи до зборовите што били упатени до Тиатир, црквата во Тиатир, првен во 19 стих, ја гледаме по фалбата и тоа, може би, ова е една, мислам дека да, не може би, него сигурно ова е единствената црква во која што имате пофалба, каде што се гледа напредок. Црквата оди напред во некој смисло и вели, ги знам твоите дела и твојата љубов и верата и службата и твоето трпение и твоите последни дела, кои се повеќе од првите, значи еве, го напредокот, но имам нешто против тебе, тоа е што ја трпиш, односно што ја толерираш жената Језавела, која се нарекува себе си пророчица и која ги учи и ги заблудува моите слуги за да блудствуваат и да јадат и дожртвувано и дадо време 21 стих да се покае, но не сака да се покае за своето блудство. Значи, Исус, кој што ја испраќа оваа порака овде, го гледаме како Илија, во улогата на Илија, и се спротиставува на Језавела и го упатува овој укор до црквата во Тиатир, затоа што ја толерираат истата таа жена, која што патаме пророчица овде, значи, како што рековме предходно, и сега ќе кажам, многу духовна, може да цитира и Библија, но најчисто криво, и за да манипулира со таа цел, доминантна, сака да ги учи другите, ги заблудува, заводлива, знае да ласка, да биде мазна, да кажеме така. Горделива, згора на тоа, арогантна, не се кае. Никогаш. Ќе видиме сега. И да видиме сега неколку нешта, верувам дека тие ќе ги покриеме вечерва, кое што Језавела ги мрази. А се сеќавате за Ахав, кога почнавме, зборувавме за нештата кои што тој ги сака и потоа кои што ги избегнува, а кај Језавела ќе гледаме работи што таа ги мрази и кои што сака да ги контролира. Прво, што мрази? Ако таа сака да биде на власт и да контролира, тогаш мрази авторитет, мрази власт. Оти таа сака да владее. Угледаме, Ахав е царот, Ахав е авторитетот, таа е таа што е тука и го управува. Божите пророци, кои што исто така се авторитет, ги што? Ги уништила, ги убила. Да, како беше Авдий, спасил стотина од нив, по 50, во две пештери, како беше, да. И дори ако гледате, се мала дигресија таму,
Го гледате во целата таа историја, Илија осамен, затоа и паѓа во онаа депресија, меѓутоа не знае дека има уште 7000, ама па не е и баш сам. Михеј се појавува тука, нели? Во која глава беше Јани? 22-ра? Да. Мислам. Да. Ама изгледа како да е сам, како да е осамен. Сите ги испубила, кој што стигнала, кој што успеала. На Илија му се спротиставува, кој што е и текако авторитет, Божи човек, Божи голем пророк, и го напаѓа. На Вутеј, кој што на некој начин авторитет, си го држи своето, наследството од своите татковци, го убива за да му го земе лозието. Мрази авторитет затоа што таа сака да доминира. И нормално, ако сте некој со некаков авторитет, ќе се најдете на удар на некоја Језавела, оти таа сака да доминира. Втора работа која што Језавела ја мрази е... Ова беше и кај Ахав горе-долу. Мрази да ја кажете не. Колку контраверзен збор. Не. Значи, се е окей додека се служуват и додека велите да. Ама ако кажете не, како да се претвора у некоја друга личност. Значи, не сакаат таквите да им кажете не. Или ќе ве нападнат, или ќе ви се заканат, може би, ќе ве убедуваат, ќе ве живцираат, или ќе си соберат дружина против вас, и на крајот, ако сето тоа не им успее, може и ќе заплачат, и ќе глумат жртва, се со цел да манипулираат, за да биде понивно пак. И сето тоа е заради контрола. Значи, мразат да им кажете не. Како да, тоа е страшен збор. Трета работа, која што Језавела ја мрази, или таквите како неа, значи со нејзиниот дух, не сакаат ваквите да губат никако. Пораз не трпат. Што се случува? Прва цареви 18-19. Се овде е утна тој стиг во Константинов. Ја, пошто си го така фаворизирам овој превод и цело време си мислев, може да ме подсетите таму како беше, мислам дека 450 пророци се спомнати во тој стих. Само во Константинов, не знам зашто е испуштен цел еден ред. Еве како гласи во ревидираниот превод. Сега, значи, прва цари 18-19, сега испрати и собери го пред мене сиот Израел на гората Кармел и 450 валови пророци и 400 пророци на божицата Ашера, што се хранат од трапезата на Језавела. Тоа го нема во Константинов. Там се спомнят само 450 пророци. Меѓутоа во прашање се 850. Знаеме, оној окрш, судир, меѓу Илија од една страна и неговиот Бог, нашиот Бог, живиот Бог, и од друга страна, лажните пророци, кои што цел еден ден таму ги повикувале нивните богови, и Илија, односно Господ, нали, пуштајќи оган до небото, ќе ги уништи сите овие лажни пророци. Дали Језавела застанала тука? Не. Не се задоволуваат со пораз, не можат да пост... да поднесат пораз. Ова било страшен пораз. Колку што таа убила, може би, Божи пророци, сега Илија со Божја помош ги ништи сите овие ваалови и аширови пророци, кои што биле на платен список кај Језавела, значи, кој што е ли стико тука, се хранали од трапезата на Језавела. И не се откажува, туку што му испрке на Илија закана веднаш следниот ден. Нема шанси да се откаже. Прва цареви 19.2. Тогаш Језавела му испрати гласник на Илија со порака: боговите нека ми ги направат сите зла и нека придадат, ако утре во ова време не направам со твојот живот како што направи ти со животот на секој од нив. Немаш шанси да прифати пораз. И ако некојаш си имате работа, и ако сте во некаков судир, било каков, па макар и е Библија, да се... да дискутирате на библиски теми или било што,
Ако си имате работа со ваква особа, може ви се чини дека победувате, меѓутоа не е готово. Никојаш не е готово затоа што не прифаќаат пораз. И секојаш ќе доаѓаат, секојаш повторно се тука. Затоа што не прифаќаат пораз. Четврта работа што Јазавела мрази, или таквите, не сакаат да бидат поправани, укорени. Тоа беше кај Ахав. Колку пати Илија и доаѓа и праќа укори? Ништо, нема никаков ефект, како да не е гајле. Значи, не препознава дека сгрешили, не се кајат, како што читавме во Откровение, 21 стих, мислам, беше, да, дека и остави време да се покаја, меѓутоа не се кајат. Не се кајат затоа што сметаат дека се секојаш во право, и ако ги укорите, може би ќе сменат тема, може би ќе удрат против вас, може би ќе се послужат со некој изговор, може би ќе речат дека сте зловолни, или па може би ќе станат емотивни, како што и погоре прочитавме, но нема да се извинат или да признаат дека се во криво. Не, затоа што мразат такво нешто. Пета работа, која што Јазавела ја мрази, ја мрази, или таквите ја мразат Божијата благодат. Колку и да чудно звучи, меѓутоа тоа е така. Јазавела ја мрази Божијата благодат, која што делува преку Илија. И обично, која станува збор за религиозни луѓе, луѓе од црква, знаете како функционираат вакви луѓе. Значи, може да кажеме вака. За нив важи девизата закон за тебе, а милост за мене. Значи, тие слободно може да напаѓаат, да судат. Не ми се топаѓа како се однесуваш, да речеме. Ми ги повредуваш чувствата, ова не беше кажано како што треба. Но ако вие удрите на нив случајно, па дај биди по-кроток, по-човечен, па внимај на моите чувства, не биди толку нападен, така натаму и така натаму. Никој не е совршен, види каков си, така натаму и така натаму. Значи, ако е суд, суд е за сите, ако е милост, милост е за сите. Да биде суд за мене, а милост за тебе, тоа значи и за почување на писмото. Не може така. Тие ја мразат Божијата благодат, едноставно. Го мразат воопшто човекот како човек, мажот. Јазавела не почитува ниту еден маж во целата оваа историја, ако видите. Значи, доминира над својот маж во куќата, го напаѓа Илија, ги убива Божите пророци, ги затвара пророчките школи, го убива на Вутеј. Никогаш не гледаме дека има некаква почит елементарна барем над било кој, на било кој маш. Сега, кога станам зборуваме тука и за брачни или било какви односи може да бидат, кажав јас, зборуваме за меѓучовечки односи воопшто, но, еве, ако станам збор за брачни односи, една од причините зашто некои мажи толерираат вакви жени, значи како ја завела, е затоа што сватили дека може би тие доживеале некакви травми порано во животот. Значи, може би биле злоставувани и биле доминирани и затоа сега не сакаат повторно да бидат доминирани, току тие сакаат да доминираат. Тие сакаат да владеат. И мажот како таков, пошто ја знае причината, ја толерира, затоа што едноставно, ете, може би не сака да повреди и така натаму. Но меѓутоа, тоа и таквиот начин на однесување не делува исцелително на таквите. Никако. Не можеш да им помогнеш со тоа што ќе им го разбереш проблемот. Мора да се понуди и соодветно решение, не само со тоа што ќе го разбереш проблемот, што си решил. Да, може би некој било злоставуван уште од мал, од татко, од мајка, не знам, тепа, нова, она. Имате секакви ситуации денес. Но проблемот не се решава со тоа што ќе дозволите да некој доминира, со тоа што ви ќе го толерирате и ќе ви биде жал за тоа што ете поминал таква историја, таков живот и понатаму и така натаму и така натаму. Мора да се најде соодветно решение.
треба да се доведе кај Христа, да дојде кај Христа, било кој, дали Ахав, дали Језавела, рековме, тие и двата лика мора да дојдат кај Христа, односно, ако сакат да станат како Илија или како Исус, мора да дојдат кај Христа, мора да се сретнат со Него, мора како Маријеве, што читавме, покрај неговите нозе да се учат. Но тоа е исклучително тешко кај ваквите особи, како Језавела. Угледаме Илија овде, во случајов е најголемиот верник во целата оваа сторија. Значи, Божи човек, Божи пратеник, Божи пророк, а за Језавела тој е најголемата нејзина закана и најголемиот непријател. И како сега? Како таквиот да го доведеш кај Христа? Што вели Ахав во една прилика, тоа исто одговари на Језавела, во Прва Цареви 21.20, кога се срекева со Илија, нели? Што вели Ахав на Илија? Ме најде ли што, непријателу мој? Душманот. Зарем Илија беше душманот, непријателот. Спомнав, нели, дека не се кајат, дека не признава, дека пак, кој беше обвинет за она економска криза, сушата од 3,5 години? Илија е крив. Ти си крив, Илија, заради тебе ова. Иако целата вина беше во нив. Како маш и жена, како цар и царица. Таквите се непријатели за нив, така ги сваќаат. Како тогаш? Не е едноставно, че наистина тежок проблем со Језавелениот дух. Ја мрази вистината и вистинитоста. Значи Језавела, ако видите, во целата сторија е постојано нечесна. Кога целта ти е контрола, кога целта ти е да контролираш, тогаш ќе сториш се што е во твоја моќ, за да го остариш тоа, да доминираш и да не ја изгубиш контролата од раце, па ако треба и ќе лажиш. Значи, за Језавела не постои свет, односно таа не живе во свет на криво и право, или добро и зло, туку на победа и пораз. И со цел да победат, затоа што мразат пораз, таквите се осостојуваат да направат се, скоро се. Нема тука многу совесност кај нив, ако воопшто има, значи може ти да лажат и што се нема да им падне на памет. Еве да отвориме, толку пати го споменуваме случајот, да се подсетиме на Прва Цареви 21 глава, случајот со лозито на Навутеј. На кој начин Језавела го одзема лозито на овој човек? Кој што не сакаше да се продаде по никоја цена, во случајот неговото лозие, наследството од неговите татковци, значи беше човек со интегритет, многу позитивен лик, какви што треба да бидеме ние, а Ахав е оној кој што едноставно му се допаднало лозето, ја ќе читаме од први стих. По тие настани се случи ова. Израелецот на Навутеј имаше лозие во Израел покрај дворецот на Ахава, самарискиот цар, че тука било во близина, и Ахав му рече на Навутеја, отстапи ми го своето лозие, и фер понуда му понудил, да ми биде вели зеленчукова градина, зашто е близо до мојата куќа. Јас ќе ти дадам за него подобро лозие, ако сакаш, или ако го сакаш тоа, ќе ти дадам сребреници колку што чини. Но Навутеј му рече на Ахава, Господ да ме запази од тоа, да ти го остапам наследството на своите татковци. Знаете дека постоело правило дека не требало да се продава земјиште од едно племе во друго племе, значи да се сочува едноставно во оквирот на тоа племе. Имало случаеви некои исклучителни кои што може да се продаде, ама како беше на 50-та година, јубилејната се враќаше, така, да. Навутеј никако не сака да чуе. Јахав се врати дома гневен и луд заради зборовите што му ги рече Језавела, за ова зборувавме за неговото однесување, детско однесување. Затоа што му рече, нели, не ти го давам наследството на своите татковци. Легна на постела и го сврти лицето и не сакаше да вкуси храна. Штрајк со глад.
Но дойде неговата жена Язавела и рече, защо си не разположен и не се грижи за храната, защо не ядеш? Той отговори Музбуров на Езрелец от Навута и му реков, отстапи ми го своето лози за сребреници, или ако ти е помило, ки ти дадам друго лози за него. Но той ми рече, не ти го давам своето лози. Тогаш неговата жена Язавела рече, ти си оној кој царува над Израел, стани и јади и биди со добра воља, јас ки ти го дадам лозито на Израелецот на Вутеј. Еве сега овој клучниот момент, како тоа Јазавела го прави овде. И таа напиша писма во Ахавово име. Ој ништо не зна, нема поим. Му ветила дека ќе му го даде и сега таа превзема иницијатива. Комплетно. Напиша писма во Ахавово име, во царско име, и ги запечати со царскиот печат. Да бидат веродостани, нормално, од царот пратени. Писмата им ги испрати на старешините и главатарите, на секаде, на Навутеевите сограѓани. Во тие писма напишала, видите што напишала, прогласете пост. И Сумјан имаше тие на проповед, ама се однесуваше на дела апостолски, тамо, како го нарече, ѓаволски пост. Ѓаволски пост, да. Вели, прогласите пост и изведете го на Вутеј пред народот. Постете, молете се, че сето тоа да изгледа онака со да, форма на побожност, со наметка на побожност. Ставете спроти него двајца никаквици кои ќе го обвинат, исто како во случајот со Исуса, лажни сведоци. Ги проколнуваше Бога и царот. Никаква вистина нема во ова, секако. Значи, еве, спремна е и да излаже тоа каква огромна лага. Тогаш изведете го и каменувате го за да загине. Побрза постапка, пресуда. И луѓето во Навутејави од град, старешините, главадарите направија како што им заповеда Јазавела и како што пишуваше во писмата кои им ги упатила. Прогласија пост и го ставија на Вутеја на чело на народот. Тогаш дојдоа двајца никаквици и го обтужија на Вутеј пред народот. На Вутеј ги проколнуваше Бога и царот. И така го изведоа на Вутеј надвор од градот, го обсипаа со камења и тој загина. И потој порача на Јазавела на Вутеј е каменуван и умре. Откако Јазавела чу дека на Вутеј е каменуван и дека умре, му рече на Ахава, стани и земи го лозето што Израелецот на Вутеј не сакаше да ти го отстапи за сребреници. На Вутеј веќе не е жив, тој е мртов. И кога Ахав чу дека на Вутеј е мртов, стана и слезе во лозето. Што карактер имаме кај Ахав овде? Завршена работата, баш му е галеј на него, значи за било кој друг. Битно, он си е остварил целта. И си го земе во собственост. Си го земе во собственост. Страшна работа. Но, еве, ги гледаме тие нечестности. Нема многу време, ја тука би сакал да завршам, меѓутоа ќе спомнам еден момент кој што исто е поврзан со овој настан. Ова е од ова е еден битен момент кој што ќе го спомнеме пак, но пошто е битен, па сакам да го слушнеме два пати. Ова спаѓа во оние работи кои што Јазавела сака да ги контролира. Значи, зборувавме сега зашто мрази, значи мрази честност, но што сака да контролира меѓу другото, ќе нагласиме повеќе работи следниот пат, сака да го контролира наративот. Знаете што е наратив? Како ја раскажувате, да речеме, случката. Да, и тоа е една духовна војна, може да кажеме, тука може да се води. Значи, ако вие, да, како што се користат медиумите, ако вие први исхочите со некој наратив, обично тоа е негативен наратив, за да некој кој што е праведен го оцрните. Како што ќе почнете наративов, вие сте првите и едноставно со тоа имате влијание врз јавноста, значи врз оние слушателите кои што слушаат.
Кой го почна овде наратив? Се почна од Јазавела. Кое е обвинувањето? Навутеј е тој кој што хулеше на Бога и на царот. Да се сетиме на еден друг пример во Стариот Завет. Еден голем исто библиски лик и јунак кој што заврши во затвор заради тоа што некој го контролираше наративот. Ќе ви текне ли кој е? Јосиф. Што беше во случајот со Јосиф? Жената на Петефри вели таму постојано, кој знае колку време сакаше да го заведе. Тој одбиваше. Одбиваше и доека еден ден, нели, ќе нема да остане дел од неговата наметка во незините раце и оди и што кажува? Таа го започнува и таа го води наративот и кажува како било и што било. И тој завршува врз основа на тоа во затвор. Значи, ме силуваше, не знам, ова сакаше, тоа сакаше, ништо од тоа не беше точно. А тој заврши во затвор, интересно е и оној коментар што го дава Елен Вајт во Патриарси и Пророци, кај што вели, ако ми текне сега, дека господарот негов, чисто заради својата чест или така натаму, он знаел дека жена му е виновна, си ја знаел каква е, ама чисто заради честа морал да го стави Јосифа во затвор. Инаку, веќе тоа знаете, Господ има поинаков план подоцна. Значи, Језавела го контролира наративот. Тоа е многу исто. Денеска, значи, во оваа медиумска војна која што се води денеска, не ми текнува сега на некој пример, ама ги има многу, значи, безброј. Безброј такви примери. Па еве, дури и за, да не звучам не знам како, ама еве за околу случајот со малата Вања. Од кај да знаеме, да ја прашам јас вас, кој излезе пред суд и кој изнесе докази сигурни или не знам што пред суд, значи, иако така велат, дека овие се виновни, дека било така, дека било онак. Немало суд, да. И како, што, како гласи она презумција на невиност? Дека секој е виновен додека не се покаже спротивното или нешто поинако беше? Секој е невин додека не се покаже дека е виновен, додека не се покаже спротивното. Но, е, погледнете ги медиумите, ја пак се избирам, може би, не соодветен пример, така ми текнува ти е последен, меѓутоа има многу такви. Има многу такви за да оцрните некој, ако го контролирате, ако имате средства и начин како тоа да го контролирате, а обично, нели, оној кој што е на власт, ги има тие средства, највеќе што може, и ќе се оствари својата цел, за да ја контролира целата ситуација, да владее. Јас тука ќе завршам, оти нема време, ќе предложиме следната сабота.